Еден од најстарите и најпрометни сточни пазари во Македонија конечно започна да се реконструира. Сточарите кои редовно доаѓаат за купопродажба на стока од цела Македонија во Кривогаштани, но и месното население, се надеваат дека со реконструкцијата на пазарот и подобрување на условите за работа ќе се овозможи поголем промет и финансиска добивка во трговијата со добиток. Меѓутоа, велат, планираниот простор за сточно пазариште и досега беше недоволен за таа намена. Па не е доволен. Јас така мислам и сите така мислат дека не е доволен. Да се пошири малку. И да се поправи, поуреди, како европски да дојде. Ако се реновира пазарот, ќе оди многу подобро. Како што е сега, подобро ќе биде. Простор не е бија доволен, сак ќе биде подобро, еве реконструкција. Па доаѓаме 10 години, 15. Продаваме прасиња. Па мислам дека ова требаше и порано да се направи, бидејќи ние имаме најголем сточен пазар, да речем, па во цела Македонија. Друг пазар таков нема. Чак доаѓа и од Албанија, од Гостивар, од Тетово, значи нема место од кој не доаѓаат. Од Гевгелија, од Струмица, од Ресен, од Охрид, значи од буквално цела Македонија. Треба да биде подобро, али за народ не знам дали ќе има работа, дали имат пари народ. Тешко е сега, моментално е криза. Инвестицијата вредна 16 милиони денари, општината Кривогаштани најголемиот дел ги обезбеди преку програмата за рурален развој, а дел од средствата се од општинската каса. Сточниот пазар во општина Кривогаштани е еден од трите водечки во Република Македонија, а сега со овој проект фактички ќе биде еден од најмодерните пазари со сите европски стандарди кои што ќе ги задоволуваат потребите и на трговците и на производителите на стока и друг вид на добиточна. Има асфалтирање, значи ќе бидат шест боксови, стартно ќе се изградат, административна зграда на три спрата и посебно ви напоменав, значи ќе имаме дигитална вага за мерење на добитокот, пасошка контрола каде што се проверуваат исправноста на говедата и другите видови на добиток и мини ветеринарна станица. Во втората фаза ни е планирано и мини кланица, каде што ќе можат тие што веќе ќе го реализираат процесот на трговија, да можат и тука да ги извршат и сите други потребни услови за добитокот. Отворањето на овој сточен пазар во Кривогаштани значи многу за овој регион, но и за цела Македонија, имајќи предвид дека трговијата со добиток е основна дејност на луѓето кои што живее во овие краишта, така што очекуваме ова да има сериозен импакт врз целокупниот економски развој, не само за Кривогаштани, туку и сите околни места кои гравитираат околу Кривогаштани, но и пошироко. Изведувач на реконструктивните градежни работи и асфалтирањето е прилепската фирма Теракота. Новиот современ и единствено таков вид сточен пазар во Кривогаштани треба најдоцна да биде готов до октомври годинава.